Сите бројки покажуваат дека СДСМ убедливо ќе ги загуби овие избори. Тоа го знае Заев и тоа го знаат тие околу него. Пред некој ден објавивме видео снимка каде носат црни вреќи во Битола. Тоа се крадените пари на Заев. А еве што прават со државните пари. Денес, спротивно на законот, на седница на влада, Зоран Заев доделува државна помош на 160 компании, внимателно одбрани, блиски до власта, на кои ќе им истури неколку десетици милиони евра. Ако навистина веруваат дека ќе победат на овие избори, не им треба поткуп. Ја имаат поддршката на народот и ќе си победат. Ама знаат дека народот му е преку глава од овие политички криминалци и измамници. И затоа влечат очајнички потези. И така во страв и паника овие луѓе се обидуваат да тргуваат со најмилото, највредното, а тоа е човечкото достоинство. Излезете на избори, да не дозволиме да ни украдат иднината. Не постои власт која може да победи со поткупени гласови, колку што може народ да излезе и да ги казни тоа што ја одземаат заедничката иднина. Не се тие посилни од народот, сега е моментот кога се одлучува за иднината. Гласајте за да не биде предоцна, гласајте за да создадеме нова иднина.